Те барам по однос на пожарот кој што се случи денес, односно настанот во кој што беше запалено твоето возило. Значи, нит сум имал закана од некој периодов, нит у минатото, нит дур бев директор имав некои смешни закани, тие анонимни, знаеш, сум ги гледал као детски работи, ама генерално живеам со сите. Бар, еве, вие ме знаете, од исто мало сме таму. Караници сум немал со никој. Кај можам сум помагал, ќе помагам. Едноставно не беше убаво за комшиите што го гледаат тоа. Безбедноста беше загрозена на повеќе фамилии, пошто ја паркирам колата пред на комшиите куќите. Тука се куќи до мојата зграда. Ме разбудил 2:50 и гори колата. Малце стресно ми беше денот, не ми беше ич океј. Нешто тоа мене ми е најбанално, што стварно не можам да сумњам ни дали е политички, што неќам да верувам дека е, валјда не се спуштило толку нивото у држава да палат коли за некои различни политички ставови. Не можам да сумњам дека е друго нешто у прашање. Едноставно мене ми е чудно како може секој втор ден да се палат коли на обични граѓани, а ниеден да не е фатен. И затоа замолувам и јавно, еве, и кај вас у емисија ќе замолам, да ги расветлат тие случаи. Не е можно никој да не е фатен, значи, тие што палат. Значи, камери имаат некои од дуќаните и од куќите таму, полицијата ми даде збор дека денес и утре на терен ќе бидат цело време. Ќе се чекаме дали ќе најдат нешто. Пред некој ден на другари им палат две коли, мотори, ова, она. Не е убаво. Не се чувствува безбедност некако на улица.